Во мореден конгрес за смена на Мицковски во време кога ВМРО-ДПМН почнува со собирање граѓански подписи против пописот. Додека партијата бара предвремени парламентарни избори и одложување на пописот на населението за една година, во јавноста се испраќаат пораки дека внатрешната политика на ВМРО-ДПМН е поделена и раскарана. Од иницијативниот одбор на ВМРО-ДПМН е вела дека причините за гласање доверба и барање отчет од Мицковски како и негова смена од позицијата лидер се бегањето од одговорност, лошиот рейтинг како и поразите на парламентарните, председателските, но и предвремените локални избори во Охрид, Штип и Новосело. Сите оние делегати кои пристапија кон иницијативата се едногласни во ставот дека Христијан Мицковски ги изневери очекувањата, дека партијата е руинирана до тој степен на непрепознатливост и дека со негово понатамошно водство на ВМРО-ДПМН партијата и понатаму ќе тони. Затоа одлучивме дека вореден конгрес е неминувен и тој ќе се одржи на 28 март. Додека од иницијативниот одбор најавуваат дека во наредните денови ќе ги формираат телата за спроведување на конгресот во март, од ВМРО-ДПМН е вела дека иницијативата за смена на Мицковски е нестатутарна и политички координирана со СДСМ со цел дефокусирање на реалните проблеми во државата. Овие иницијатори, заедно со Заев, кој што најави исто така конгрес на СДСМ, да одржат сплотени со Заев еден заеднички конгрес. Ако веќе одработуваат за Заев, нека биде тоа на еден економичен начин, на исто место и со иста цел. Незадоволството од актуелното раководство во ВМРО-ДПМН е почна по изборниот пораз во јули. Групата која е отворено бара оставка од Мицковски ја предводат поранешни функционери кои важат за блиски до Мијалков. Истовремено во партијата фигурира и трето крило кое бара позначајно свртување на партијата кон европските вредности и политики.